Граѓаните на Скопје, охрабрени од прифаќањето на иницијативата за откажување на прославата на Нова година и пренамена на парите за социјално загрозените семејства, излегоа со нова петиција за стопирање на изградбата на панорамското тркало. Потписите на онлајн петицијата се упатени до градоначалникот на Скопје Коце Трајановски, но и до владата. Луѓето имаат многу новогодишни желби и креативни идеи за пренамена на парите. Изградбата на панорамското тркало државата ќе ја чини над 20 милиони евра, а овој објект е еден од најкритикуваните во проектот Скопје 2014. Ова го прават луѓето што не го доживееле духот на Скопје. Тоа се луѓе кои се придошлици и кои си го гледаат само својот личен интерес, а народот си молчи и дозволува. Повеќе сум за да не се градат. Па треба да се стопира, за некоја друга цел парите да одат. Па јас сум скопјанка и ова сѐ што е направено е добро за Скопје. И тоа би било добро. Овие пари треба, јас ви велам, треба во производство да се створи капитал, сопствен капитал, а не да се земаат кредити, да се производството, да се народот запосли, да не ни бегаат младите школовани надвор. Подобро е за народот, мислам. Што? Да се одделат парите. Мислам. За што, на пример? Има социјален народ, виж, проблематичен е. Јас мислам дека парите треба да ги употребиме на нешто друго. За деците што имаат канцер. Не треба за овие работи, како овие, не знам како да ви кажам. Треба да ги, како да, не знам сега, за школа, да имаме подобро за лабораторија, кога ќе работиме во хемија или за компјутери. Па потребно е. Потребно. Не знам дали е потребно. Потребно е, што? Ама чим се прави, Повеќе ќе од странство ќе доаѓаат и ќе се восхитуваат. За било што, ако треба, в каса нека стојат, да не се потрошат. Во моментов петицијата за запирање на изградбата на панорамското тркало ја потпишале илјадници граѓани. Од градот Скопје и од владата засега нема реакција за оваа иницијатива. Финансирањето на проектот од град Скопје во 2013-тата го презеде јавното сообраќајно претпријатие ЈСП, но практично зад финансирањето стојат јавните институции и државниот буџет.